1000 книги од својата домашна библиотека доктор Срџан Керим денес ги донираше на Штипската библиотека Гоце Делчев. Станува збор за богата колекција на дела, кои Керим ги подари на читателите во својот роден град. Основата на целата символика е што сакам на мојот сакан град Штип, кој каде и да сум во светот, а за овие 70 години живеев во 11 градови низ целиот свет и секогаш сум му се навраќал на коренот, а коренот е овде, во Штип, не само поради тоа што татко ми е роден и живеел и творел во Штип и бил првиот градоначалник после Втората светска војна, туку затоа што Штип е град со многу богата историја. Донираните книги ќе бидат дел од роднокрајното оделение на библиотеката. Голем дел од тие публикации се наменети како за возрасната популација, така и за студентите, меѓутоа има и литература наменета за децата. Меѓутоа, она што е многу значајно се донираните авторски публикации од доктор Срџан Керим, публикации или трудови каде што тој се јавува како ментор, публикации или трудови каде што се јавува како финансиер, како донатор, како иницијатор за издавање на тие публикации. И сите тие публикации ќе бидат сместени во роднокрајното оделение на библиотеката Ацо Шопов. Инаку, ова е уникатен пример на донација на македонска литература од домашна библиотека по онаа на Марија Кукубајска, но тоа беа книги од странски автори.